Најмалку 1 милион евра годишно за реализација на капитални проекти ќе добива малата општина Демирхисар како финансиска инјекција од новата влада која за скоро ќе ја формира ВМРО-ДПМНЕ. Ова го порача денеска од Демирхисар председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, откако вчера од Прилеп промотивно го најави новиот модел за реалокација на средства од централниот буџет во општинските буџети по промената на власта во вкупен износ од над 250 милиони евра годишно. Тоа се пари кои што ќе бидат директно инвестирани за нови улици, за водоводна мрежа, канализациона мрежа, игралишта, се разбере, рехабилитација на улици и така натаму и така натаму, нешто што е суштински потребно за граѓаните на секаде во Македонија. Тоа се директни средства кои што ќе бидат реалоцирани од буџетот и кои што ќе бидат инвестирани овдека во Демирхисар. Ценам дека на тој начин можеме да го подобриме квалитетот на живот на граѓаните. Демирхисар, како мала општина која што освен со безработицата и сиромаштијата, се бори и со загрижувачкото иселување на граѓаните, ама и со речиси никаквата помош од централната власт, сепак полека почнува позитивно да се менува, уверува нејзиниот градоначалник, набројувајќи мноштво инфраструктурни проекти кои досега се реализирани, како и оние кои се во фаза на реализација. Мислам дека треба да се најави една поголема инфраструктурна, поголем инфраструктурен зафат во населените места Кутретино и Суводол, исто со собствени средства, со средства од буџетот на општина Демирхисар, планираме да изградиме и асфалтираме 9 улици во населените места Кутретино и Суводол. Во тек е јавна набавка за набавка на 5 детски игралишта, на фитнес парк на отворено. Цена се, јас сум презадоволен од она што оваа година го имаме постигнато како локална самоуправа. Мицковски, извршувајќи увид во досега сработеното во оваа општина, им порача на сите градоначалници од нивните редови да одолеат на обструкциите и да го задржат ова темпо на работа, бидејќи, како што рече, деновите на оваа власт биле избројани. Да издржиме сите заедно и да дојдеме до она што е многу важно, да ја ослободиме Македонија, а потоа храбро и чесно да влеземе во еден инвестициски циклус, што ќе значи подобар живот за нашите сограѓани, посочи Мицковски.